Добро вечер, понеделник, 18 март. Јас сум Саша Ордановски, вашиот редовен понеделнички водител во овие, да кажем, доцно попладневни вечерни часови. Не може човек да остане ненасмеат после Сергеј Варошли и неговите чак-чак трикчиња со мечовите што ги прави во неговата емисија. Вечерва би сакал во наредните 20 на минути да поразговараме со мојот колега Мишко Барзов, кој што е долгогодишен автомобилски експерт и кој што со својата емисија Автомагазин овие години, да кажем, оди на кај колегите на Телма и на Алса Тем телевизија. Да. Со Мишко имавме прилика неодамна да поразговараме малку за, и јас морам да признам, бидејќи сум аматер на темата, се почувствував изненаден околу состојбите и днината на електричните возила. Мишко, како помина неодамна на Женевскиот салон, еден од најголемите практично салони автомобилски во светот, бидејќи сега скоро беше? Да, Женева не е само еден од најголемите, туку е дефинитивно највлијателен саем на светот, бидејќи Швајцарија како Швајцарија е неутрална, а и германските, и италијанските, и француските производители ја е сапат за своја. Исто така и азиските и производителите од Северна Америка ја рачунаат како неутрален терен, па затоа тука се кршат копијата на сите новитети. Женева годинава по 89-ти пат ги отвори своите врати за посетителите и од вкупно 150 светски премиери, 30% беа отпаѓаа на електричните возила. Но тука постои еден куриозитет за кој те информирав и беше многу смешен, нели? На првото издание на Женевскиот мотор шоу во далечната 1905 година 30% од експонатите беа исто така електрични возила. Добре, значи изгубивме 90 години за да се вратиме на тоа кај што сме почнале. Да, ние мислевме македонците сме уникатни, но ето. Јас живеам во една представа, како веројатно и повеќето наши гледачи, дека иднината на автомобилизмот е во електричните возила. Кога човек малку ќе поразговара на таа тема, што ни е намера вечерва да го направиме, изгледа дека тоа не е баш така ниту розова, ниту лесно остварлива иднина. Каде се наоѓаме ние со технологијата на електричните возила сега, бидејќи подоцна малку ќе повикаме и некои слайдови да видиме како се развиваат продажбите, проценките и така натаму. Кој е овој момент во кој што се наоѓа сега индустријата автомобилска со електричните возила? Тоа се амбивалентни ситуации. Од една страна, како нормативи, политички нормативи се наметнуваат на производителите да остваруваат што повеќе електрични возила, да развиваат што повеќе електрични возила. Акцентот е на загадувањето. Акцентот е и поводот е загадувањето. Но од друга страна, автомобилската индустрија се судрува со проблеми за изработка на тие батерии. Изработката, технологијата на изработка на батериите, дури и овие најсофистицираните и најновите батерии, јон-литиумски батерии, е извонредно скапа и поминува низ еден многу лош еколошки процес. Загадувањата се страшни. За да се произведе батерија. Од една страна. Од друга страна, литиумот го има само во одредени држави во помали концентрации и за сега има предвидувања дека доволно има литиум само за околу 20 на милиони возила. 20 на милиони возила. Една паралела во светот денеска се тркалаат некаде околу 5,2 милиарди возила. Интенцијата е да се направат електрични возила и целиот транспорт, друмски транспорт да се префрли на струја, што е апсолутно од овој аспект невозможно, од една страна. Од друга страна, никој не ќе да го постави прашањето како ја добиваме електричната енергија. Многу модерно е да се зборува дека електричната енергија ја добиваме од обновливи извори, тоест од вода, од фотоволтаични фарми или сонце, како и ветерници. Но, сите овие што до сега ги набројавме се доволни само за 19% задоволување на потребите од електрична енергија. Сите останати, 81%, се добиваат од нееколошки извори, односно од фосилни горива или минерали.
Со други зборови, треба да потроши човек и да загади можеби многу повеќе од човековата околина за да произведе електрична енергија која потоа нема да загадува како дел од моторите во автоиндустријата. Точно. Со ова што се случува? Се случува едно прочистување на градските средини и контролирана емисија на издувни гасови, бидејќи тоа се случува во населените средини. Но, за производство во високо развиените технолошки држави, како што е Германија, например, производството на 1 киловат-час електрична енергија емитува 600 грама CO2. Во неразвиени средини, како што е, да кажеме, добар дел од Западниот Балкан, ние емитуваме околу 1000 грама CO2 за 1 киловат-час. 1 кило за 1 киловат-час. Сега ќе направиме една едноставна математика. За да наполниме една софистицирана батерија за електрично возило, како што е најпопуларно речено Тесла, која има батерија од капацитет од 80 киловат-часа, ние ќе иницијално во Германија би емитувале 24.000 грама, односно 24 килограми CO2, а додека во нашите средини накај 80 килограми CO2. 80 килограми CO2 нема да потроши ни дизел возило кое е со номенклатура од Евро 3. Овие најмногу што со тоа што софистицираните електроавтомобили имаат можност да поминат помеѓу 340 до 400 километри реални. Бидејќи јас како член на Европското жири за автомобилна година имав шанси да присуствувам на компаративен тест на 10 електрични возила, од кои 9 не ги декларира вредностите, односно можностите на своите батерии, па така имавме и до 30% подфрлање на можностите на движење со едно полнење на батерија. Во смисла километражата. Да. Декларирани 500, сме поминале 380. Предлагам ако може од режијата да го видиме првиот слайд како стои продажбата на овие возила во светот. Мислам дека е многу занимлива табелата за да добиеме некаков печаток. Така е. Како што се гледа на врвот на самата табела се наоѓа Норвешка, во која што наскоро половина од сите продадени возила ќе бидат електрични, па потоа следува Исланд со 20%, ова се податоци за минатата година. И кога ќе го погледнете развиениот свет, кога ќе дојдете до овие сериозно големи држави, бидејќи сепак Норвешка и Исланд тоа се сепак микродржави, ќе видите дека кај американците тоа е само 2%, кај германците е исто така 2%, дека тоа отприлике се работи за некакви символични вредности на продадени возила. Што представува ова сега како перспектива, Мишко? Притисокот ќе значи ли зголемување на овие? Бидејќи од друга страна Норвешка е еден од најголемите производители на нафта во светот и природен газ, и тие мислам дека ова резултат, тоа што стигнуваат до половина електрични возила, резултат на еден жесток притисок на владата нивна. И субвенции. И субвенции, се разбира, за да отидат во таа насака. Но тоа е многу богата држава, тоа е супер богата држава, каде што има толку многу пари да не е проблем на сите да им ги плати електрични возила. Кој е днитата на овој графикон? На каде ќе одат овие продажби во наредните, да речеме, една деценија? Несомнено е дека продажбата на електричните возила ќе има перманентен раст. Тоа е пред се поради политичкиот притисок врз купувачите и врз населението. Друго е влијанието на еколошката свест врз граѓаните, кое е минорно, и исто е многу битно на кои технологии ќе врти автомобилската индустрија. За сега автомобилската индустрија е под страшен притисок и намети од политичките елити. Ама и во Женева сите ги најавија своите нови генерации на дизел возила. Сите најавија дизел возила. Еве и најскапото продадено возило на Женевскиот мотор шоу е Bugatti La Voiture de Noir, кое е продадено за фантастични 16,5 милиони евра. Но тоа од струја има само климурат. Добро, да прашам, сега има еден друг проблем со возењето на струја. Тоа е што се случува со батериите кога ќе престане да можат да бидат употребливи. Бидејќи тоа е
огромен проблем на сторирање, значи треба да се најде простор, бидејќи па тие не се ни уништуваат лесно. Тоа е па сега друг проблем за загадување кој што лесно може да биде и поголем од самиот проблем за ова друго загадување кој што се обидуваме да го елиминираме. Токму така. Привилегијата за рециклирање на батериите е повторно во рацете на високо развиените технолошки држави. Овие процедури на растурање на една батерија подлежат на многу скап процес кој треба да обезбеди многу непознаници за нас. Но технолошкиот процес на растурање на тие батерии се познати и тие се извонредно скапи. Некои дури не се ни разградуваат, бидејќи се тоа на одреден начин хемиски и други субстанции кои што... Но изискуваат специјално складиштење кое е рамно на нуклеарниот отпад и тоа кошта чини многу пари. Од една страна. Од друга страна, електромобилите подлежат на големи тежини. Пред се поради капацитетот и големината на батериите, но и тежината на електромоторот. Единствена предност на електричните возила во однос на возилата со мотори со внатрешно согорување се перформансите, бидејќи тие достигнуваат извонредни забрзувања и големи крајни брзини. Но тоа ни е сега апсолутно непотребно, бидејќи сме сведоци на многу скапи кампањи на против брзо возење и за безбедност во сообраќајот, каде што паралелата брзина е еднаква на небезбедност во сообраќајот. Следната табела, додека разговараме, следната табела ќе ни покаже во кои земји во светот има најмногу приклучоци за полнење на електроавтомобили. Тука и страшен проблем се јавува и во Кина е на првото место, на пример. Се гледа дека графиконот е онака баш... Кина како пазар е извонредно растечки пазар. Лани беа забележени 1,2 милиони продадени електрични возила во Кина, но за да биде уште поинтересно, 900.000 од домашно производство. Кинезите се веројатно најголемите производители на електрични возила. Минатиот Шангај Мотор Шоу имаше 140 регистрирани производители на електрични возила. Лани Шангај Мотор Шоу, значи во 2017-тата. 2018-тата Шангај Мотор Шоу беше промовира 183 производители на електрични возила. Како се носи, ке нас е синоним за тоа Тесла? Како се носи Тесла со тој тип на конкуренција и воопшто која е судбината и Тесла е елитистички производ кој во добра мерка е финансиран од американската влада, бидејќи многу патенти кои се вградени во автомобилите на Тесла се од големо значење за одбранбените системи на Соединетите американски држави. За војната индустрија. Да, за војната индустрија. Пред се тие се интересни за морнарицата, поточно за подморниците, како и за одржување на електричната енергија во Вселената. Но, да се вратиме ние на автомобилите. Така е. Како што реков, голем проблем со електричните возила и со хибридните возила е дополнителниот баласт што ги носат тие автомобили. Тие имаат мотор на внатрешно согорување, имаат електромотор и имаат батерии. Тоа е некоја дополнителна тежина во однос на нормално патничко моторно возило од 300 до 400 килограми, што индиректно многу влијае и на управливоста. Прво на управливоста, второ на потрошувачката и трето на животниот век на тие возила. Бидејќи батериите, еве да ја земеме Toyota како пионер во таа област, има 10 години гаранција на батериите. Потоа, ако сакате да го задржите возилото, принудени сте на околу 4.500 евра трошок да ги купите новите батерии или да се ослободите од тој автомобил. Па затоа, технолошки напредните компании, како што е General Motors, Toyota, BMW, дури и Mercedes, прават една неофицијална алијанса која ќе пропагира еден друг вид на пропулзија. Тоа е водородот. Многу беше водородот критикуван поради безбедност. Тој е компресиран и вика дека при удар може да стане експлозија, може во погрешни раце да стане и оружје, бидејќи развиените земји располагаат и со водородни бомби. Но тој водород не е таков и неговиот импакт не е
не е предвиден за да експлодира. Туку во процес на обратна електролиза да произведува гориво, а нус производот од тоа согорување би бил чиста вода. Така. Но и секогаш има еден трик. А трикот е многу скапата инфраструктура на водородот, бидејќи за да биде течен, а мора да биде течен заради процесот на обратна електролиза, тој мора да биде во течна состојба и да биде на апсолутна нула, значи на температура од минус 275 степени Целзиусови. Кога е под притисок, лесно е да го одржуваме во течна состојба, но додека не биде под притисок, тој мора да биде течен. Тоа изискува пак големи количини на електрична енергија за да го држат во таа состојба. Што е тогаш? Прво уште само ова да расчистиме, мислам дека на кое место е Македонија според перспективата да почне да добива некаква посериозна пратка на електрични возила, веќе мислам дека сега во светот и нема баш толку, да кажем, на слободен пазар да се купат овие возила. Македонија каде се наоѓа? Во Македонија се продадени неколку електрични возила. Неколку? Да, може Десетина? на прсти да се бројат, да, не повеќе. И тоа се продадени на сила. Што поради големи корпорации кои имаат определба да бидат зелени, односно еколошки, па под диригентска палка на нивните принципали од Запад тие купуваат електрични возила. Таков е случајот со една банка која купи електрични возила Volkswagen Up. Во градското собрание имаме еден Nissan Leaf кој многу ретко го гледаме. И има уште еден Mitsubishi кој го користи, мислам, Евана или Елем. Не сум сигурен. Знам и за една Тесла на електричен погон. Но тоа е приватна. И ја знам за епопејата кога тргнал за Виена и колку дена траело тоа. Патувањето и како траело, да кажеме, во Ниш полнењето на батерии. Македонската влада, дали претходната, дали оваа, се декларира како еколошки ориентирана, па затоа и пропагира некакви си полночи. Нив ги има во 2 или 3 локации, тоа се во катни гаражи, на чии места обично е паркирано возило со мотор на внатрешно согорување, под прво. Под второ, морате да го најдете шефот на смената, за да тој дојде и со картичка ви верифицира користење на полноќ. Полначите се со дискутабилен капацитет. Исто така не е дефинирано колку време јас можам бесплатно да го користам тој приклучок, дали половина час, 1 час или цел ден. Така да во Македонија е баш македонска работа околу електричните возила. Во разговор со многу импортери кои се декларираат како посредници со иднината, имам добиено информација дека од нивните принципали, односно од производителите, не се ставени на дневен ред до 2022 па до 2025 година. Да воопшто да добијат возила така. Да добие било какво возило, бидејќи нашиот пазар нема никаков приоритет. Со 5200 возила продадени годишно нови, нема за што да збориме ние за некакви приоритети. Така да, ние сме во еден ќорсокак, што се однесува до електрификацијата на возилата и воопшто за новите технологии кај автомобилите. А последно прашање, какво е можното влијање врз градскиот превоз? Може би тука има некаква шанса која е пологична отколку за личните автомобили, значи автобуси на електричен погон? Градот Скопје прави некои напори, но не верувам дека се доволни за електрификација, односно за еколошки градски превоз. Денешните автобуси, не ќем да сега да поентирам и да покажувам со прст на превозници, но се извонредно големи загадувачи на градската средина. Обиди се направени со електропогон,
но кондензаторски, кој е производ на една израелска компанија. Уште немаме јасни одредби на водород, бидејќи водородот во градскиот превоз, посебно во Германија, например во Минхен, Аугсбург или во Берлин, има доста голема застапеност во градскиот превоз. Можеби тука е нашата шанса во водородот, или пак да се направи систем на тролејбуси, што е прилично невозможно и хаотично во Скопје. Со други зборови, се уште кај нас ќе биде важна цената на дизелот и на бензинот. Знаете што, и во светот е најважна цената. Секој пазар е ориентиран спрема цената. Електровозилата се извонредно скапи. Да кажеме, во класа на Поло, ако купите електровозило, чини 3 до 4 пати повеќе од Поло со нормален мотор. 3 до 4 пати повеќе? 3 до 4 пати, значи, ако е Полото 17.000 евра, го споменавме, тоа е многу мало возило, но кошта 23.000 евра на електричен погон. Доека нормалното е сега, кога да вскоро е негде околу меѓу 8 и 9.000 евра. Токму така. Значи паритетот е 2 до 3 пати. Тоа ќе биде големо поле на кршење на копјата со електричните возила и верувам дека производителите ќе имаат решенија. Начело на групацијата ПСА дојде пред 3 години Карлос Таварес, многу успешен банкар. И тој више има нов одговор на продавањето на електричните и возила и возилата со мотор на внатрешно согорување. Формулата е банкарска. Сите коштаат исто, не можеш да го поседуваш, можеш да го изнајмуваш. Така е. И годишно тоа би чинело околу 4 до 5.000 евра за возило од класата на Peugeot 208 и тоа веќе би можело да биде разумен компромис дали да купам класично возило или електровозило. Тоа се вика лизинг со други зборови. Со други зборови лизинг, да, но финансирањето ќе падне на производителите, не на банкарите. Така е. Што ќе заштедиме доста пари. Банките ќе бидат во штета, не верувам дека ќе победи тој предлог. Јас ти благодарам, Мишко, за овој иступен разговор. Мислам дека темата не е ни начнавме и дека наскоро ќе се загребавме на површината. А вам, почитувани гледачи, ви ќе направиме една хокејска измена, бидејќи со колегата Дејан Андоновиќ ќе продолжиме малку да разговараме за состојбите во Србија, бидејќи потоа во дневникот нашата Крисатовска е во Белград, па ќе се надоврземе на тие теми. Се гледаме веројатно за некакви неполни 2 минути.